моментално се наоѓаме во домот на Стојче Трајанов, еден од младите, надежни и инспиративни луѓе во село Чешиново. А зошто? За моменти да знаете, бидејќи Стојче е еден од луѓето кои што се уште ја негуваат она традиција на свирење на писка, на кавал, на гајда, ова како се двоенка? Да, зурла, тамбура и сите они што се стари традиционални инструменти кои што провојуваат низ македонската историја цело време и без кои не може да се замисли една свадба, едно ору или во минатото некаква весела. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте. Добро ве најдовме. Јас ти благодарам уште еднаш што беше доволно фин пријатен и расположен за да може да презентираме дел од работите кои што се случуваат, кои што се поврзани, бидејќи си еден од првите, ако не единствениот човек до сега што ги имаме снимано, млад човек кој што е ентузијаст и кој што сака да ги негува сите овие работи. Кажи ми, откаде желбата и идејата за вакво нешто да се роди кај тебе? Така, најпрво еден голем поздрав за сите ваши гледачи. Благодарам. Мојата желба е од многу мал, од мали нозе, од мојот дел ја имам наследено, потоа имам завршено средно музичко во Штип, имам завршено музичка академија, така, имам настапувано на многу места, во многу културно-уметнички друштва, и така, ја од колено на колено ја свирам и ја учам старата традиција и пренесувам и понатаму. Кажи ми, колку песни знаеш, еве да речеме стари македонски, исконски, што викам ја, што се наши традиционални, да ги свириш, дали на кавал, дали на ова писка се вика, така? Гајдарка. На гајдарка, на двоенка, како? Така, има стари песни незапишани, се уште, што останале од нашите од баби и дедовци, што, например, ги знам само јас, да. Може ги знае некој друг, ама никој ги нема запишено и така, колено на колено, и како ни ја пренесувале тие, така имаме ние научено и така ја и свириме. Лесно ли е, тешко ли е да се научи да свириш гајдарка, да свириш гајда, да свириш зурла? Дали би можел еве да речеме јас да научам? Па не е лесно. Не е лесно. Ти благодарам што си искрен, значи ја нема шанси да научам вакво нешто. Треба доста време и многу љубов пред се, за да се научат сите инструменти и многу мерак. Секој не може да... Секој да знае да свири на сите инструменти. Мојот инструмент е гајдата. Со неја имам започнато, уште како мало да свирам и неја оставам. Така да. Која гајда ти оваа поред? Па не знам. Поред може да е пета, шеста гајда, така. А од што вообичаено се троши гајдата? Од свирење, пука, се кине, што? Па од свирење, од временски услови, тоа е најправен сепак животинска кожа, обработена, да. Убаво штавена. Е, сега штавена, во штавењето има процес каде што треба да помине во киселини. И самата кожа се оштетува, но затоа е бела, па чиста и така. Да. На година, две кожата се менува. Али некој пат би ја сменил нашата гајда за некој друг? Не. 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 Како што они не би ја сменили нашето. Ја ти благодарам што си на браникот на сочување на традицијата на Македонија и што се трудиш упорно да го направиш тоа. Искрено ти посакам да продолжиш и никога да не се откажеш. И тоа на оние генерации што ќе дадам го пренесеш како што треба, квалитетно. Ти посакувам се најдобро и верувам дека ќе има генерации кои што од тебе ќе учат преубави мелодии, преубави песни и да не заборавиш да ги пренесеш оние песни кои што ги знаеш. Ви благодариме за честото и што еве сме гости во вашата емисија. Така, може и сега да слушнеме како изгледа тоа на професионален начин, кога некој знае да свири гајда.